Интернационалните иновативни фармацевтски компании се компании посветени на научно-истражувачка работа, откривање, регистрирање и овозможување на достапност до пациентите на најсовремените лекови кои постојат во моментот, како на глобално ниво, така и во Република Македонија. Овие компании имаат значителни материјални и ноу-хау инвестиции. Присуството на овие компании во земјата и лековите кои тие ги откриваат и произведуваат го подигнаа нивото на здравствената заштита, квалитетот на лекувањето на пациентите, а воедно и на фармацевтскиот сектор во целина. Заложбата на иновативните компании е модерен и финансиски одржлив здравствен систем во Македонија, во кој на граѓаните ќе им се овозможи подеднаква достапност до сите сегменти на здравствената заштита и ран пристап до најдобрите и најсигурни лекови, вакцини и медицински помагала. Заради праксата во Македонија единствен критериум на тендерите за набавка на лекови да биде најниската цена, граѓаните имаат многу поограничен пристап до најефектните современи медикаменти во споредба со граѓаните на други европски држави. Со ценовната политика за лековите, со државна регулација и добра волја на производителите, во Македонија се постигнаа цени на лековите кои се меѓу најниските во регионот. За жал, многу ефикасни и иновативни лекови не се достапни до македонските граѓани. Главен проблем е позитивната листа на лекови, која неколку години не е ажурирана, односно нема нови молекули и тие не се додадени на позитивната листа. Иновативните компании сакаат да посочат на неопходноста од имплементација на здравствената политика, насочена кон постигнување на конкретни цели при превенција, лекување и контрола на заболувањата, а со тоа да се постигне намалување на бројот на заболени, продолжување на преживувањето кај најтешките болни, намалување на бројот на хоспитализации, компликации и инвалидност. Со постигнување на овие цели гарантирано би било подобрување на квалитетот на животот на граѓаните на Македонија и растеретување од дополнителни расходи за здравствениот и системот на социјална заштита, што би произлегле од компликациите на заболувањата. Иновативните лекови и терапии во голема мера помагаат во реализирање на овие цели и овозможуваат контрола на растот на расходите за нив.